Почитуван претседател и покровител на нашиот Илинденски марш и претседател на Македонија, господин Ѓорѓе Иванов. Почитувани пратеници од Македонскиот парламент, почитувани советници од градот Скопје, почитувани советници од општината Аеродром, почитуван претседател на Советот на општината, госпоѓа Ивана Јаргиќ, како наш генерален спонзор, почитувани присутни, од мое име, од името на Илинденскиот марш, сакам да се заблагодарам до сите наши досегашни помагатели. Сакам да му се заблагодарам на Господ што ни даде сила, памет и мудрост да продолжиме на патот кон славното Крушево. Голема благодарност до основоположниците на Илинденскиот марш, Гоце, Борче и Борис. Се надевам дека и нашите млади момчиња, и нашите деца и внуци утре ќе го наследат овој Илинденски марш. Иако морам да кажам дека последните 20 години поминавме низ многу потешкотии, него, меѓутоа имаше и многу убави моменти. И затоа сме среќни како Илинденски марш, како Коњаници, да бидеме дел од оваа манифестација. Ви благодарам многу, да сте здрави и живи. Значи, благодарници се доделуваат.